План за задолжување нема ниту мерки за енергетската криза, се уште непознато ниту како ќе се надополнат сегашните мерки за справување со високите цени, откако вчера во собрание помина ребалансот со кој се предвидени 76 милиони евра за антикризен пакет. Економските министри поречи си еден месец се појавија во јавноста, но се уште без прецизни одговори што ќе преземе државата да ја пребродиме предстојната зима која се најавува како најтешка досега. Европа веќе ги скрои кризните планови за полесно да се справи со проблемите со струјата и гасот. Вице-премиерот Фатмир Битики смета дека владата добро се справува со светската криза, домакинствата се заштитени и уверува дека многу скоро ќе излезат со план. Наскоро ќе излеземе со тоа што е навистина возможно. Ако памтите, јас пред два месеци повикав на одредени антикризни, тоест мерки за заштедење, во која што за жал денеска можеме да констатираме дека тоа го прават сите западни земји или земји од Европската унија и таму не е смешно за разлика од нашето општество во кое што повикот за штедење изгледа се уште е штедно. Не е соодветно, но ние ќе ги преземеме сите мерки и ќе повикаме на разумност на сите чинители. Конкретни одговори немаше ниту првиот финансиер Фатмир Бесими за тоа кога и од каде ќе се задолжи државата. Со ребалансот на буџетот најавено беше дека задолжувањето ќе биде речиси 1 милиарда евра. Парите на меѓународните пазари стануваат поскапи. Сепак министерот уверува дека задолжувањето ќе биде со пониски камати. Во делот на финансирањето сега правиме разни комбинации што експерти у финансии, па и владата и други се информираат, наоѓаме начин како товарот према буџетот да биде помал, а да ја постигнеме целта да ги финансираме сите потреби што се со буџетот за ова и наредните години. Се уште не се знае ниту кој ќе ги грее скопјани зимово откако БЕК остана без сите лиценци. Од влада велат дека се прават напори е само да го преземе работењето. Битики најави строги контроли за дрвата и пелетите поради високиот раст на нивната цена. Според него, трговците манипулираат исто како со храната.